Очигледно немате многу ваши кадри во понудениве кандидати за заменици министри, па поради тоа и нема многу што да кажете за нив и не зборувавте многу за замениците. Исто така нема ни многу жени во предложениве кандидати, како што се спомна, се само две од предложени 16, па и во тој дел нема многу што да зборувате. Па затоа продолживте да зборувате за работата на владата, па ниту таму нема нешто многу позитивно што да се спомне за работата на оваа влада, а ако почнеме да зборуваме за негативните работи на оваа влада, ќе ни треба многу време за да ги кажеме сите криминали, предавства и арамилук на овие луѓе. Со оглед какви министри избравте пред извесно време, во оваа старо-нова влада, која што е со истрошени кадри, тешко дека и овие предложени заменици министри, кои патем во најголем дел се истите луѓе, ќе донесат нешто подобро. Какви министри избравте, такви ви се и замениците. Некомпетентни и неработници. Баш спротивно од она што го кажа премиерот, дека предложените заменици министри биле компетентни работници. Бидејќи еден голем дел од овие заменици министри се истите што беа и до сега, па добро ќе беше да кажете што имаат овие луѓе сработено до сега и зошто се плаќаат од парите на граѓаните. И за што служат овие заменици министри? Но бидејќи вие не кажавте, еве јас ќе кажам некој збор два за одредени министри, заменици министри кои се предложени. Така ќе почнам со заменикот министер за внатрешни работи Назим Буши, истиот заменик министер, истиот министер, тандем од кој криминалот доживеа процут. Скандали имаме секојдневно, криминалците се на улица, а граѓаните се казнуваат за се и сешто, само за да се држат под страв. Тоа е доказ дека кај нас мафијата си има своја држава со ваквите предложени заменици на министри и министри. Понатака, заменик министер за одбрана, Башким Хасани, професор по физичко воспитување, предложен за заменик на министерот. Многу несериозно и резултат само на политичко пазарење, а не резултат на стручност. Одиме во НАТО, замислете, со професор по физичко образование. Ете, до таму стигнавте. Ви благодарам. Лидија Тасевска, контрареплика. Контрареплика, Лидија Тасевска.